Штрајк утре ќе има во сите средни и основни училишта, во сите градинки, како и во ученички и студентски домови и високообразовни институции кои по пат на солидарност ќе се приклучат на штрајкот на територијата на цела држава. Докога ќе трае штрајкот зависи дали ќе има почеток на преговори со владата, потврди Јаким Неделков од СУНК. Тие не се откажуваат од барањето за зголемување на платите во образование за 18,4%. Штрајкот ќе трае се до тогаш доека не се изнајде соодветно прифатливо решение за двете страни, каде што Советот на СОНК по претходна консултација со синдикалните организации, со членовите, ќе ја промени одлуката од генерален штрајк во прекин на генерален штрајк или евентуално ставање во мирување. Да не повикаат, да најдеме взаемно прифатливо решение, што поскоро да го одврзат кесето, да ги исполнат барањата на синдикатот, на работниците во овие дејности што ги представуваме и што побрзо да отпочне редовната настава во детските градинки и во основните средни училишта. Неделков објасни дека утре сите наставници и воспитувачи ќе бидат во градинките и училиштата, но нема да ја вршат својата работна обврска, туку ќе бидат во посебни простории. Во ваква состојба од СОНК, индиректно посочија дека најдобро е децата да не одат во училиште и во градинка. Немаме никаква одговорност кон тоа што ќе дојдат дечиња на училиште или во градинка, врз основа на згрижување, воспитание, образование, храна. Немаме таква обврска. Ние ќе бидеме во посебни простори, училници, спортска сала, може би, не знам како кој е договорен внатре во организациите со директорот. Тука директорот може да употреби вработени во установите кои што евентуално не штрекуваат по разни основи. Може не се наши членови, може имаме еве притисоци и страф на некои да штрекуваат, па ќе нема да штрекуваат, па ќе прифатат децата. Имаме колешки и колеги кои што се на определено време, па ако штрекуваат, страф име да не договорот по истекување на периодот кој што важи договор, ќе останат без работа. Недолко вели дека има притисок најмногу во градинките, каде се бара воспитувачките и негователките да продолжат со својата работа, а штрајкот е најавен. Адвокатката на СОНК вели дека секој притисок ќе биде пријавен и ќе се бара одговорност од директорите. Сакаме да им посочиме на директорите на училиштата да не се играат со штрекувачите, доколку некои од директорите на училиштата или надворешни лица се обидат да го спречат штрајкот, против истите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави до основните јавни обвинителства. Согласно член 156 од Кривичниот законник, согласно кој за попречување на правото на штрајк е предвидена парична казна или казна затвор до една година. Од СОНК вела дека сите активности кои биле најавени во образовниот процес ќе бидат откажани се додека трае штрајкот.